Почитувани гледачи, добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание на Јади Бурек на Сител 3 телевизија. Да, убав е кадаров. Богато е нашето богатство таму. Трофеи и разноразни работи се е собрано. Што се однесува, времето е дожливо, фудбалот е прекинат, нереди нема да има, полицијата има се под контрола и ги имате сите услови да останете вечерва на емисијата и со интерес да ја проследите. Ја искрено, мене лично ќе биде многу интересна емисија, затоа што за прв пат во овие 10 години ќе поразговарам со човек кој отворено, искрено и со сиот свој авторитет се залага против вакцинирањето. Иако знаете дека во последно време многу се зборува за вакцините и ризикот од новите вакцини или вакцините воопшто, сепак имаме премалку податоци. Ние слушаме колку се потребни, колку се добри за нас, како ни спасуваат живот. Но во последно време, бидејќи расте свеста и информациите доаѓаат до граѓаните, се поставуваат многу значени, суштествени прашања од страна пред се на родителите. Ретко кој имаше што да им одговори, освен да им одговори контра и така натаму и така натаму. Вечерва имам чест и задоволство да ви ја представам Слађана Велков, која има настапувано на македонските телевизии и позната е во своите кругови со своите предавања и така натаму. Збор 2 малку за господјата која во моментов се наоѓа во Саудиска Арабија и преку Скайп ќе разговараме со нејзе. Господјо Велков, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, Јанка, добро вечер на сите гледачи. Хала што ме поканите. Баш ми е мило, секако ја не можев да дочекам да дојдете во Скопје за да го направиме интервјуто, па ве замолив по Скайп и многу ми е мило што прифативте вака. Секако, кога ќе дојдете во Скопје, ќе бидете и гостин во студиото, затоа што ви опфаќате многу теми за кои ретко кој има храброст да говори. Значи вака, доктор Слађана Велков, родена е во Скопје 1964 година. Сега живе и работи во Саудиска Арабија, студирала медицина во Ниш и Скопје, каде дипломирала. Работела во Обединетите нации во Македонија, како лекар по обшта пракса. Се извинувам. Во Обединетите нации во Македонија, како лекар по обшта пракса на ургентно одделение, во Врање и во Кувајт, како лекар и менеджер за развој на медицината. Во последниве неколку години се занимава со... Малку, ја имам проблем со мојов iPad. Добро. Само да им прочитам на гледачите. Последниве неколку години се занимавате со бесплатно едуцирање на луѓе за самоизлекување со правилна исхрана и начин на живот. Имате одржано преку 100 бесплатни предавања, радио и ТВ гостувања во Саудиска Арабија, Индија, Србија, Македонија, Кувајт, Шпанија, Бугарија, Австралија и во Македонски културен центар Илинден за македонската заедница во Сиднеј. Многу импресивно, господјо Велков, но мене лично први ме интересира, што правите во Саудиска Арабија? А тука живееме, мажот работи, а архитект. Аха. А дали вие и вие бидејќи сте дипломиран лекар и натаму се занимавате со оваа професија? Па не повеќе, јас работам како лекар, меѓутоа бесплатно работам, не заработувам ништо, веќе на многу години. Престанав да работам кога ја открив всушност на медицина и кога открив дека всушност јас како лекар не им помагам на луѓето. Тогаш мојот последен интервју беше во една голема болница тука во Саудиска Арабија, кога се позборуваме малку подоцна како ствари и што е тоа што јас ви предлагам како еден алтернативен, природен и бесплатен начин на лекување и ефикасен. Кога отидов во таа болница на интервју и кога им предложив да ставиме некој таков обид, да кажем, на лекување и да им кажав дека јас не можам повеќе да препишувам лекарства, затоа што не верувам повеќе во тоа, тие ми кажа дека може да ме тужат.
Апсолутно. И дека болници постојат заради лекарства. А што ве наведе вас да го промените ставот? Вие, значи, сте учени во традиционалната современа модерна медицина, пардон, не традиционалната, туку модерна медицина, каде што, нели, алопатското лекување, фармацевската индустрија, сето тоа е проткаено. Што вас ве натера да почнете да размислувате поинаку од она усталено мислење и ставови и кое го викаат, нели, секако и научно, издржано и така натаму? Гледайте, јас всушност се почна со вакцини и со оваа тема всушност која денес вечер да се зборуваме. Мојата свекрва ја прими вакцина против грип, сезонски грип. И однак после некоја дена се разбола и, за жал, година и пол подоцна почина. И сето тоа ме потикна да истражувам, затоа што всушност тука нешто не беше во ред, затоа што ние имаме понапредна медицина денеска, современа медицина, меѓутоа никогаш не сме имале поболни луѓе, како од сега. И тука нешто... Тука е нешто чудно, значи нешто нелогично. И се запрашав зошто е тоа така, зошто моите пациенти, тоа се случи во кој тогаве, зошто моите пациенти, кога ќе им препишам некој апче, тие ќе се вратат со некој друг симптом. Повторно ќе им дадам некој друг апче со трет симптом. И така натака, што повеќе симптоми, повеќе лекови, повеќе болести. И у ствари, сватим дека тие несакани дејства на лекови се всушност прави дејства на тие лекови. И кога открив работа, студирав, да кажам, уште може би еден и може би два факултета после од кога сето тоа го открив, и кога се комплетирав, сватив дека всушност нашиот организам е совршен, функционира беспрекорно и ништо од страна нема е потребно. Така се дизајнирани од Господ за да самиот организам може да се лекува сам. Што им кажа? Да, повелете, ве молам. Тоа беше мој последен интервју во таа болница, повеќе не барам работа и немам намера да работам во ниједна болница. И работам од тогаш дека бесплатни предавања, имам и универзитетски предавања во Индија и тука во Саудиска Арабија. И ете, им помагам на луѓето така што, да кажем, ги едуцирам. Меѓутоа, се е ова, да се оградиме, се е ова само во едукативна сврха, значи ние не, јас ова не е наменето за лекување или диагностицирање на ниједна болест. Ја секогаш велам дека човек кога има поголема свест и поголеми познавања може да донесе и правилни одлуки во вистинско време. Не се сомневам во тоа, следејќи ги сите оние линкови што ми ги испративте, графикони кои се многу интересни и кои се надевам дека сега ни за ова едно, знаете како, да не ви правам интервју, вие сте одржале многу предавања и јас и моите гледачи сме многу заинтересирани што имате да ни кажете. Имаше многу јавувања во врска со вакцините особено. Ја бев фрапиран. Значи, ја имам оваа емисија 10 години, господјо Велко. Ја не сум имал јавувања на тема аутизам пред 10 години за оваа емисија. Денеска, кога беше господјата сопруга на председателот Иванов, која помага во градење на клинички крила и така натаму, сега и она е фрапирана од сознанијата колку многу има заболени од аутизам. Една современа болест нова за која никој не знае. Родителите отворено се јавуваат во толкав број да останавме ние в чудо невидени. Значи, ја останав фрапиран и мене искрено ми треба многу помош, бидејќи кога зборам мене, сватете го, народот, публиката, да се едуцираме. Современата медицина даде некој полуодговори. Што имате и вие во врска, предпоставам дека ова ќе биде некое пошироко излагање, па еве со би ве следал што имате да ни каже. Ако може само малце камерата да ја спуштите, имате таква можност?
Одлично. Кадарот е сега перфектен. Како да сме подобри сме од CNN во овој момент. Повелете, господјо Велков. Чудо прави. Вака, па, да почнеме со вакцини, така? Да. Да. Всушност, јас би сакала да почнам, на моите предавања зборувам не само за природни начини на лекување, веќе и за токсини, значи, кои се околу нас. И еден од тие токсини, мислам дека е најопасен токсин во нашата околина, тоа се вакцини. Јас би почнала пред се од доверба. Значи, што е тоа? Зашто ние имаме довербови систем и што тој систем треба да прави за нас? Што е најважно за нас во животот? За нас во животот е најважно здравјето на нашите деца и на нас. Така? Сега. Без тоа ништо не. Абсолютно. Се согласувам. Сега. Нашите деца не се статистика, како што не ставаат во книги, во вестници. Значи, нашите деца не се статистика за секој човек кој има починато дете од вакцина или кој има дете со аутизам, за него животот е важен. Значи, не е важна статистика. И сега, тука имаме, тој клучен збор, значи збор доверба. Значи, ние имаме доверба во системот, да видиме што тој систем прави. Ни нуди, така. Ние имаме доверба во системот. Како што, нели, заклучуваме, сите ние безпоговорно прифаќаме она што системот, затоа што веруваме дека тој го проверил и дека се грижи за нашето здравје. Но... Но, да се вратиме само пред некоја година на случајот со свинскиот грип, така? Добро. Што се случи со свинскиот грип? Сите знаеме дека тоа беше на сите медиуми прокламирано дека е прашање пандемија. Сега знаеме дека никаква пандемија не постоела. Се купија вакцини, се инсистираше на вакцинирање и така. И се за среќа не се вакцинираа многу луѓе. Меѓутоа, знаеме сите како поминаа они што се вакцинираа. И сега, што се случи со свинскиот грип? Сите знаеме исто така, заради новинарката, храбра новинарка Джейн Бургер Мајстер од Австрија, која откри дека во вакцини за свинскиот грип се наоѓа смртоносен вирус на птичји грип. Така? И тоа го открија во Европска лабораторија. Заради тоа е подигната, значи, подигната е оптужница против Светска здравствена организација, Обединетите нации, Кетрин Себелиус, државен секретар на Америка и уште бил план што се наоѓало во вакцини. Вакцини биле опасни. Многу луѓе има починато кои и уште оштетено здравје кои ги примиле. Пандемија никаква не постоела. Значи, се тоа било лажно. И сега кога некој, значи таа иста Светска здравствена организација која прокламира таа лажна пандемија. Сега прашањето е дали некој повторно се даде на збор доверба, дали во тој кој сака, кој ќе проба да ве превари, кој ќе проба да ве нападне или да ве убие, дали повторно ќе имате доверба во таков некој? Така? Значи, одговорот е не. Значи, довербата е загубена и не можеме да им веруваме повеќе на такви организации, да кажем. Исто би спомнала тука, не сеќавам точно кога, али гледав на Хрватска телевизија емисија Осми сат. Во емисијата беше присутен министер за здравје на Хрватска, како и неколку луѓе кои се станале инвалиди заради вакцини, докажано, и сега сакаат да тужат некој. Значи, сакаат да тужат производител кој ги сакат, ел така? И сега, што се случува тука во емисијата, за што се зборува? Производител на вакцини не е одговорен, значи, тој се оградува и, што е шокантно, значи, производител се оградува од сите можни последици од тие вакцини.
Znači, ako nekoj postrada od ta vakcine ima nekakvi reakcije, alergijski ili slični zdravstveni problemi, odgovornost ne može da bide prefrljena na proizvoditelj od na vakcini. Ne može, zato što ne smo graduati. E svega, koji je prezema odgovornost na toga? Zato što ministerstvo za zdravlje prima tije vakcine, potpišuva za tije vakcine, tako? A proizvoditelju se ogradila i svega koji je odgovoran slušni stupa. Znači, to bi bilo isto kako, na primjer, da kupime, na primjer, jedan frižider i to je frižider koji se rasipe i koji ko se rasipe nije sakame da go riper, znači da go popravamo. Na kogo će barame da go popravi? Znači, od serviserot, od proizvoditelj, od svekako. Od proizvoditelj, od međutom, proizvoditelj se ogradova, a mi smo kupili od nekoj trepomice tamo, kogo, što će pravi? Znači, toj princip u oprašanju i sve me interesira kako je slučaj u Makedonija. Znači, da li tu ga se kupuvat sasvijenosti za koji proizvoditelj se ogradova? Ne znam kako je to treba, ali bi trebalo da znajeme. Nije zdravljata na naše sredeca god doveruvame, vo radite na lekarite. To je to. Koji lekar, koji će dati vakcina, to mora da go napravi sa cela svoja odgovornost. Znači, sveta svoja odgovornost mora da je prezene, to znači da sveka mora da se potpiše i jedan da se potpiše i deka, lekarost koji ja dava ta vakcina, ja prezema odgovornost za sve možne materijalna i sveka druga odgovornost za sve možne posledice. I svekoj pacijent ima pravo da go bara toa od lekar. I ne može nikoj da dade nikakva vakcina ili nikakav lek dodeka ne prezeme odgovornost za toa. Tak, dobro. Svega, prašanje je isto zašto na nas ni nametnuvat vakcine sa stila. Znači, vo zakonu vo Makedonija postoji možnost da se izbegne vakcina. I to je svega da znajem, ima mnogo ljudi vo Makedonija koji i vo našita grupa na Facebook grupa nevakcinirani, deci se pozdravlja vakcinirani. Kako to može da go naprava tako odlučat roditeljite? Može da go naprava tako što matičan lekar se potpiše deka roditelji ne saka da go vakcinira dete na sobstveno odgovor. Nam ni se zakanuva deka policija ke ti dojde, ke bidaš na nekoj prijatelji moji znam koji beja vo 4 sabajle dojdeni so policija sprovedeni na sud, plaćanje kazne i prisilno vakciniranje. Ne, to nema pravo, mi imamo razgledano zakon i vo Greci, vo ta grupa, imamo členovi od Slovenija do Makedonija i osim Slovenija koja ima malo postrogi zakon i site drugi zemlji imat možnost za odzivanje. A malo, ušte malo za ova, samo da je elaborirame, da ne povtoruvam za ova, има некои, например, велат не може, не дозволува да ги запишеш децата во градинка или во училиште, ако ги нема примено вакцините. Можат ли и тоа да го прават? Да, се прави тоа. Значи, школа не го интересираат вакцини. Во школа, по закон, детето мора да помине здравствен преглед и да биде здраво за во школа. Што се однесува до вакцини, тоа исклучиво подпишува матичен лекар, односно кај матичен лекар. Со сите прегледи од специјалисти, кога се запишува дете во градинка или во школа, со сите прегледи од специјалисти, со таа потврда се оди и секоја школата е обвезувачка, значи обавезна, така, и никој нема право да не ви запише во школу заради невакцинирање. Так, так. Добро. Продолжете. Толку ми требаше за ова чисто технички, бидејќи сигурно ќе има и некој под прашање од гледачите. Повелете. Значи, прашање е зошто сила ни ја наметнуваат вакцина. Да. Со принуда. Так.
cijepila se ona, međutim to nema pravo. Međutim, se nametnula vakcina, a dodeka vo evropski zemlji vakcinata je stvarna izbor. Znači, vo Germanija, štakate, ne štakate da vakcinirate dete, niko ne ve prašala za to. Što taka bi se zaprašala... Zašto je to taka? Zašto je to taka? Zašto ne uspeja zakonski da go nametnat, kako što to je uspeja kaj nas da go nametnat? Imate li neko i saznanje? Mislite, vo Zapadna Evropa od Slovenija nagore ne se obrzuvački. A od Slovenija nadalo se obrzuvački. Pa svega možemo da izvedemo neki zaključak. Bi se zaprašala isto ukoliko toliko se zboruje za to imunitet, herd imunitet, kako se znači za generalna populacija i tako nastavka. Zašto to ne se zboruje isto tako i za Germanija, na primjer? Zašto u Germanija nema problem zaradi vakciniranja, da li se zapiše deset, da li je opasno, ne opasno? Zašto to ne se zboruje tamo? A se zboruje tuto u Makedonija, u Srbija, u Hrvatske. Zašto? Zašto? E, znači, nije takame i kaj nas, kako u evropskoj zemlji, vakcin da ne vide obrazovački. Znači, da imame stvar na izboru koja jasno i glasno da stoji do zakona. Koji taka, neka se vakcinira, koji nekako, koji se educira i ne stalo do zdravije na svojite deca, koji da ne mora da se vakcinira. I za to ako se borimo. Isto tako, tu pa bih go spomnjala i Bill Gates. Vi znajete, sigurno ste videli na YouTube, dokoliko... Ogromen del od svojeto bogatstvo go doniraše za vakciniranje na svetskata populacija, za da bide pozdrava. Aha, da bide pozdrava. Međutim, Bill Gates na jedna prezentacija, TED prezentacija, si ste gledali sigurno, TED prezentacija, ako pucate na internet depopulacija i tako, znate kao Bill Gates, će vidite jedan kratok video kada što Bill Gates jasno i glasno kažuva deka na planetata ima mnogo luđe i deka treba da se namali za 15% i deka jedna od metodi koja se koristi se vakcini. I to jasno, glasno pred televizijske kameri go kažuva. Isto tako, u drugi od video, Bill Gates zboruva, pojedan intervju za CNN, to je zboruva za sve naselenost go Afganistan i Pakistan. Inako, ako vi interesira, vi je zborite za raboti što se poslednjeve 10 godini. Ja ki vi kažem raboti što od 80. godini, kada je soprugot na britanskata kraljica ima izlezeno jednaž vo jedna takva malce poslobodna raspoloženje, ima izjaveno, ako sakam nešto da bidam drugo, bi sakal da bidam virus, i 3/4 od ova stoka od narod na planetava da iščistam za da može 1/4 da žive kako što treba. I na nekoj način on go smeta za prilično naci tip nekoj od nekoja masonska loža i deka seriozno го посакува. Сега, дали едно е да посакуваш, но дали влија и делува, тоа се веќе прашања. Иако овие прашања често се наработ на оние теории на заговор, кои често одат малку предалеку од вистината, исто како што и овие од спротивна страна, јас обидувам некаде во средина да ја најдам вистината како може да звучи. Добро, продолжете. Значи, ја го видов тоа во моментов и го имам во кадар на гледачите, може да го видат тоа околу 3 минути е. Бил Гейтс сака депопулација преку вакцини и здравствената нега. Сакате да им го прикажам на гледачите да го коментирате или... Во моментов го гледаат гледачите. Горната камера, режија. Perhaps worse, the indirect effects in that the natural ecosystems can't adjust to these rapid changes
So you get ecosystem collapses. Токму го говори она што го рековте. На некој начин. Now the exact amount of how you map from a certain increase in of CO2 to what temperature will be where the positive feedbacks are. There's some uncertainty there. Тоа е тоа предавање, така? But not very much. And there's certainly uncertainty about how bad those effects will be, but they will be extremely bad. I asked the top scientists in this several times, do we really have to get down to near zero? Can't we just, you know, cut it in half or a quarter? Впрочем, and the answer is that until we get близко near to zero, the temperature will continue to rise. And so that's a big challenge. It's very different than saying that we're a 12-foot high truck and we have a 10-foot bridge and we can just sort of squeeze on it. This is something that has to get to zero. Западната хемисфера ќе го прифати на некој начин, ќе рече, па добро, види, нешто добро барем во ова лошо ќе има, што е една многу страшна теза. Добро, може да се вратите вие да го да продолжите со коментирање. Повелете. Заврши? Да, да, иде тоа и понатаму во кадар, но вие можете да го коментирате. Слободно коментирајте го. Аз исто би спомнала Бил Гейтс во еден друг интервју на CNN, спомнала дека во Афганистан и Пакистан има премногу луѓе, дека е пренаселено и дека треба да се намали популација. После тоа читаме во вестници дека заради вакцинација во Пакистан, Афганистан и некои афрички земји, децата се масовно парализираат, умираат. И сега што се случува кога народот разбрал за што се работи, тие бегат, или пак, што читаме в повестници, пукат на тимови за вакцинација. Значи се бранат луѓе. Да, заклучиме со овој, да кажем, со тема на темата доверба. Здравствениот систем, кој плаќа, кој го плаќа за здравствениот систем? Значи го плаќаат луѓе. Луѓе кои одвојуваат пари, ги работуваат, од буџетот се взимаат пари, така? Што значи, здравствениот систем е тука за да им служи на граѓаните. Значи, платени се за да работат за граѓани. Значи, и така треба да биде. Сега, ако сакате, можеме да преминеме на по-конкретни некои теми, например, дали... Добро, добро, еве, ова ме интересира, ова ме интересира. Вакцините не се од вчера. Велат дека благодарение на вакцините многу современи болести од кои порано многу се умирало денеска не, на пример, не знам, ние задолжително се вакцинираме со 300 комбинации БСЖ и така натаму, и тоа не е од вчера, тоа е скоро цел век како да речеме условно речено, нели, како се користат, вакцинираат децата против тие болести, не знам, една вариола вера или слични такви болести. Господјо Велков? Да, значи, вакцини немаат никаква врска со искоренување на инфекциони заболувања. Да го покажам графиконот што ми го пративте? Да. Добро. На тие графикони на кои може да се види дека вакцини се имплементирани, значи воведени се, дури тогаш кога 95% на болести исчезнале. Тогаш се воведе. Да, имам, значи вака, ова што ми го испративте вие, immunization graphs, значи графикони за вакцинирање, природни инфективни болести, како се намалуваат и ефикасноста од имунизацијата и опасноста од имунизацијата. Еве, сега првата, значи вака, да им ја раскажам на гледачите, само што пише, бидејќи вие не знам дали можете тоа да го видите што иде во програма, жал ми е. Првата табела стои Канада, заболени од туберкулоза. Морталитетот на 100.000 каков бил од 1880 до 1960. Значи, ако од 1880 морталитетот бил на 100.200 мртви, со годините
тој веќе се намалува, а имунизацијата започнува кога ќе падне негде на бројка од околу 40 мртви. Што значи, што предизвикало предходно опаѓање на бројот на туберкулозно заболени од 1880 до 1948. Предпоставам дека тоа е хигиената и подобрите услови, почиста вода за пиење и така натаму. Така? Да. Порано, знаете како живееле порано луѓе? Екскрети фрле кроз прозор, значи немало канализација. Значи по улици се одело. Така да, подобра хигиена, санитарни услови, подобра исхрана, тогаш немало фрижидери, сега и фрижидери, и чиста вода. Значи, тогаш водата била прљава, нечиста. Тоа се причини за искоренување, прави причини за искоренување. Значи, тоа, подбруваме за тоа, би сакала само, не знам дали го има тој граф тамо, мислам да се некаде на крајот, БСЖ, односно туберкулоза, во Америка. Момент, сега ќе го најдам. Вториот беше за мизлс. Добро. Што е мизлс? Момент. Мали сипаници. Мали сипаници. Меѓутоа, да, интересно е за туберкулоза во Америка. Туберкулоза исчезнала во Америка, а вакцина против туберкулоза никогаш не била воведена. Можете ли да ми кажете кој графикон 30 и кусур лист има овде? Не знам сега, не сум случила, но треба да го барам. Добро, добро, да. Малце импровизирам, ја им се извинувам на гледачите, но сите овие податоци и графикони ги имам. Инаку, од каде ви се овие графикони? Кои се овие графикони статистики? Од каде се преземени? Па, не знам точно извор, меѓутоа може да преземете тие графикони и официјално од Center for Disease Control, и они ги имаат слични графикони. Значи, тврдите дека овие графикони се точни, дека се прецизни, дека се вистински. Добро? Добро? Да, познат факт во медицината, дека... Меѓутоа, зашто се работи тука? За да откриеме точно... Зашто се работи тука, јас би кажала всушност дека прави епидемии, всушност биле сите епидемии после вакцинација. Значи, секогаш големи епидемии се случувале во најголем број на случаеви после масовна вакцинација. А зашто ние тоа не го знаеме? Па затоа што никој нема да каже, доктор никогаш нема да каже, јас, да, тоа се случи заради таа вакцина која јас ја дадам. Секако нема тоа да го каже, нити производителот тоа да го каже, секогаш ќе се наоѓаат некои други ексклузи, значи... Да почнеме со полио вакцина, пошто многу често се зборува за таа полио вакцина и може би еден век, цел век се предизвикуваат скандали со таа вакцина. 1955 година се воведува вакцина против полио. Илјадници има заболено од полио неколку недели после вакцинацијата. Многу деца има парализирано тогаш, а голем број на луѓе што деца што примале вакцина имале парализирана рака. И сега, за да се соприе тоа, дека всушност вакцините, полио вакцина ја предизвикала таа епидемија на парализа, на детската парализа, 1906 година се менува начинот на диагностицирање на детската парализа. Така да, еден. Доколку симптоми на парализа не се појават во рок од 30 дена, тогаш веќе не било полио, веќе не било полио. А порано знаеме дека полио може да се јави и 30 дена после вакцинација. Второ, значи, да повториме дали добро ве разбрав. Значи,
ако се појави во 30 дена од вакцинацијата на полио, ако се појави таа парализа, таа е исклучиво поради самата вакцина. Таа, значи, не успеала да создаде имунитет, туку развила болест во организмот. Тоа сакате да ми кажете? Да кажете. Всушност, вакцини се предизвикуваат болести. Вакцини не се спречуваат болести. Тоа ќе го објасниме ако се случи тоа така. Мислам, што сакам да кажам? Полио може да се јави и 2 месеца, 3 месеци после вакцинација. Меѓутоа, тие за да се смени бројот на полио, значи за да може да се вакцинираат кога сакат, полио никогаш не е бил искоренет, полио имаме денеска под разни други диагнози, тие менуваат дефиниција на диагноза. И сега, под еден, значи 4 работи има направено, не, 5 работи има направено. Прва работа е, во рокот 30, ако не е во рокот 30 дена, не е веќе полио, нешто друго ќе го крстат. Друго, доколку трае помалку од 60 дена, не е веќе полио. А ние знаеме дека полио може да трае и 2 недели. Полио може да биде во облик на прехлада, на настинка. Трето, исто додека ако имаме слабост на мускули и болки во телото, заради воспаление на мембраната која го штити мозокот и нервите, кичмена мождена, тогаш дефиниција на детската парализа преминува во асептичен менингит. Така да секој асептичен менингит всушност е полио. Понатака, непаралитички полио, значи кога немаме парализа, ако се најде полио вирус, тогаш исто така не е полио. Со таа дефиниција. Така, и накрај, ако постои парализа, а не е најден полио вирус, исто така не е полио. Така да нагло се намалува од 6-та година, нагло таа година бројот на полио се намалува драстично и се прогласува дека вакцината е како да кажам, го направила тоа, а бројот на асептичен менингит, на непаралитичен полио, на акутна пласирна парализа, што е всушност парализа кај која не е пронајден полиовирус, сите тие се нагло зголемуваат и ние можеме да најдеме на страница на Center of Disease Control, CDC, можеме да ги најдеме тие податоци. А сега, понатака, ја би ве замолил, господјо Вилков, само да заклучам, мораме да направиме кратка пауза, ќе имаме доволно време, веќе 40 минути сме во емисијата, ќе направиме реклами, а ова што ми го спомнавте ме подсетува на економски мерки на некои политичари кои проблемот со невработеноста го решава на таков начин што тие што беа заведени како невработени ги бриша од список, па велеа дека економија, па ме подсети ова нешто како сличен пример. Бидете љубезни да направиме неколку минути пауза, одиме со реклами, веднаш потоа се враќаме назад во програмата, драги гледачи. Почитувани гледачи, повторно во живо студиото на Јади Бурек на Сител 3 телевизија. Имаме интервју со доктор Слађана Велков, која моментално се наоѓа во Саудиска Арабија и разговараме преку Skype. Разговараме за вакцините и изнесовте, господјо Велков, изнесовте навистина интересни тези. Да ве прашам, прво, ми интересира зборите за ризикот, опасностите од вакцините воопшто. Дали вие сте вакцинирана? Јас не сум вакцинирана. Всушност, ја имам примерно само таа прва вакцина БСЖ, да сум заколозна во болница, кога сум родена, и понатака не. Како сте со здравје вака низ годиниве? Згора на тоа, вие имате 48 години, не ги кријате годините, 64-то годиште сте. Да, 49 за недела. И со здраве сум одлично. Веројатно, бидејќи статистики кажуваат дека невакцинирани луѓе се многу поздрави од вакцинирани.
немаат хронични заболувања, аутоимуни заболувања, веројатно и тоа има врска. Меѓутоа, исто така и начин на животот и начин на, на исхрана има врска со, со изгледот. Ако имаме време... Како, користите некакви креми, мислам, ја се извинувам, знам дека не е во ред да ви да ви кажам, еве баш се затемни, отиде сијалицата, но прилично добро изгледате за своите години, вака чисто онака од естетски причини. Добро, може да го смениме кадарот, имате мали проблеми со со сијалицата. Ќе почекаме малку. Во меѓувреме, можеме да го догледаме оној клип каде што зборијќи за загадувањето, горната камера, видете, љубезни, Бил Гейтс излегува и со тезата дека депопулизацијата е еден од... So let's look at each one of these and see how we can get this down to zero. Probably one of these numbers is going to have to get pretty near to zero. Now that's back from high school algebra, but let's take a look. First we've got population. Now, the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. But there we see an increase. Значи, ова не е никаква теорија на заговор. Сосема отворено, човекот кажува дека преку здравствениот систем и преку вакциница, вакцинирањето, вакциницацијата, може да се сведе популацијата да се намали за 15%. Предпоставувам дека он сигурно не размислува да тоа го направи на начин со тоа што ќе ги убива со вакцините, туку подобриот живот, предпоставувам, значи помалце родени деца, помалку деца на планетата, и ама поздрави. И но на некој едно второ поле малку сомнително. Дали се слушаме, господин Велков? Не, нема проблем. Ајде сега за гледачките, веќе ми испратија прашање. Користите козметика? На што е резултат? Еве, добро изгледате за своите години, морам да признам. Да, фала. Па не користам моментално креми, понекогаш да, меѓутоа тие креми се всушност некои природни уља, масла, например, ладно седено, маслиново масло, али кога е домашно, тогаш, тогаш давам... Значи, ништо од оно индустријски конзерванси и слично не користите? А предпоставам дека и исхраната ви е соодветна? Така, значи, убавина не дојде од надвор, убавина дојде од натре. И јас се хранам со сирова храна, со неварена храна. И ако, значи, на моите предавања, ако имаме некако минутки да кажем само што е тоа всушност, зашто ми е, може да гледаме у 50 години, да кажеме, да гледаме како да имаме 20-30. И да се чувствуваме така, да бидеме здрави потполно. Може да кажам што е... Да, да, ве молам, повелете. Па, всушност, на моите предавања, само кратко ќе кажам што е суштината на, на телото за, да кажем, за прикрасна. Суштината е сончева енергија. Значи, ова... ова сончева енергија... Браво, браво! Сонце кое, ни дава енергија и кое е изворна енергија, и се што постои во овој сончев систем е дериват на енергија на ова сонце. И сега, кога ние јадеме билки, тогаш јадеме најчиста енергија во која се наоѓа таа сончева енергија. Кога едно животно ќе јаде таа билки, тогаш дојде до трансформација на сончева енергија, значи се намалува. Кога јадат месо, јадат билку, јадат се, тогаш се намалува още повеќе. Ние знаеме дека... Дојде докторот.
Meso jadi, meso od meso jadi je mnogo kiselo i ne je dobro da se jade. I go skiseluva organizmot, a potoa kiselije za kiseliniot organizam se izroduvaat mnogo bolesti, među koji najčesti i tumorot. Tako, znači, tuka se raduje za konzumiranje na najčisti izvor, znači što je najblisko do sonca. Isto tako postoji možnost da su sončeva energija, znači mi ukazivamo na primjer jabolko, jademe, sončeva energija, ona materija koja jademe je isprluvome, znači uzimame energija ta. Isto tako i vo meso to se zima isto energija, znači ta ona je pomala nego vora stenja, zato što to je već je drug nivo. Sega, druga mnogo važna rabota, zašto ja sam, primjer, u 50 godini izgledam bakla i se čustvam mnogo pomlado, zato što jadam hrana su enzimi. Zato što, na primjer, vije koja ti izgledate jedno jabolko, to je jabolko samo sebe kad se stvari zaradi ti enzimi koji će ti je stvarat. Međutim, ako je ispečena, ako bi ispečena jabolko, to baš nema, uništuvame ti energije, oni na 47 kazitve se uništuva, i to baš mora da se uprede neko enzim metabolički, znači od kletka se krade enzim koji je gorio za kletka, za da se vari to jabolko. Mi na toj način mu odzemamo energiju, to što mi se spije posle jadanja, zato što smo uzemali enzim od kletka. Ja spijem po, koga ja sam skroz na sirovog postelja, spijem može biti 4-5 sata bez problema i rabotam cijel dan slatim i fizički i na sve drugi načine. Važno je da znam, na primjer, kada se posadim jedno jabolko, što ti izrasne od njega. Izrasne jedno prekrasno drvo sa 100.000 drugih jabolki. Znači, život dava život. Ako ti posadi na pečeno jabolko, što ti izrasne? Ništa. Zato što nema život. Znači, kada ti stavime živo nešto u nas, to će proizvede život. Ако ти тајме нешто мртво, тогаш нема живот. Морам да признам дека дури еден од најголемите и најпознати готвачи на светов, Джейми Оливер, токму го пропагира ова што вие го говорите. Он не го збори од никакви други причини, он вели, ако сакате да бидете здрави, сирова храна, вика, барем 3/4 од вашиот оброк да биде овошје, зеленчук и така натаму, и така натаму. Он не вели да бегаме од другата храна, но ако сакате ова, и ова во потпуност ми се поклопува со еве новиот тренд кој се прекламира, па дури и овие најпознати имиња. Еве, топло ви препорачувам, погледнете ги последните епизоди на Джейми Оливер, каде што он прави роловани, рендани, не знам, зелени, брокули, моркови, салати и така натаму, и така натаму. Па дури и некаков сос ке го направи со малку од само од свежо, свеж зеленчук ке направи со малце додатоци, па и тоа ете, за да ни биде побогат вкусот, нели, бидејќи сировата храна знае малце да биде така и невкусна. И сето тоа е, мислам дека е еден многу позитивен тренд, или како го викаат сега во последно време, и се извинам, малку муабец и правиме сега повеќе од ошто интервју, но ке имате уште прашања од мене за вакцините, а тоа е таа така наречена се попопуларна праисториска диета. Поточно, она што јаделе нашите предци, предце, со што се хранеле, и кога немало ни здравствен систем, нели, обстанал, да не обстанале, нели, тоа да било нездраво, неќе сме постоеле денес, ке сме исчезнале. Значи, она што можеш да го набереш, она што можеш директно да го јадеш, што е таа храна, мешункасти плодови, разни, не знам, морави или не знам, и така натаму, и така натаму, ако е парче месо, едно сирово, так и толку без многу претерување, без чување по фрижидери, без никакви оправотки. Интересно, интересно, и мислам само потврдувате еден многу современ тренд кој е се повеќе во исхраната. Една интересна работа е, например, која се спореди на еден лав, што јаде живо месо, така? Така. И од друга страна имаме лишинар кој јаде мртво месо. Така. Ја споредиме лавот, кој е, така, има, да кажем, еден став на тело му е, како да кажем, господствено,
Pa ima ubava dlaka, ima ubavi oči i tako, znači ona griva i tako. Dodekaleš i narod zna me kako izgleda, kako je pogrben i tako natekaj. Znači isto tako, na primjer, orel koji jade živa hrana, živo meso i... strvinar, tako, lešinar. Lešinar, strvinar, međutim, takav hijena da je spomenuo. A, hijenata, dobro. Reše. Znači hijena i lavot i orel i strvinar. Znači, da. Samo pogledajte ih po izgledu. I isto tako i kaj ljudi koji jade živa hrana, neobrobotena termička hrana, mi kaj ljudi koji jade obrobotena industrijska hrana se gleda ogromno razlika. Bidiki ima sve golem interes posle ova intervju za ovije raboti što ga izborite, a osobeno damite za vašiot izgled, spremajte recepti na vašata Facebook stranica, ke bidat zainteresirani. Bidiki, znajme što je sirova hrana, treba nekako obrokot da bide, neli? Ne možeme sit... Ja iskreno, ja sakam mnogo, ama kako Bugs Bunny ne možem da grickam morkov po cel. Dobro, ima recepti, ja sam nešto nekoj golem ekspert za recepti, imam nekog recepti koji se vrtam tako. Zašto se nije doma, ne jade me od životinje ništa, međutim mažati i pilet jadati zbog godine hrana. Ja sam na sirova, međutim gotovam za njih isto sakrište. 80 nasli se na sirova. Međutim, na Facebook strana Vera Slađana Velkova, u grupa za zdušnost, Vera Slađana Velkova, ima me dosta ljudi što se zanimala sirova hrana i redovno me neki recept i tako. A imaš je Voskopje isto pred visom te godine. Imaš isto tako jedna prezentacija na sirovini, sirovni jadanja. I svega dođem, malo se podolgo se vidam Voskopje. Imam neke prezentacije, predavanje i tako. Секако, ке се видиме. Да се вратиме на вакцините. Спомнавте една вакцина и спомнате... Да, повелете. Само едно важно да кажеме, значи тука не се работи само за изгледот, тука се работи всушност за само лекување. Всушност на моите предавања, кои може да се најдат на YouTube, зборувам дека со сирова храна и со сонце, значи сонцето кое ми дава живот. Тоа сонце може да влезе и преку кожа, може да влезе и преку очи, значи тоа е тоа гледање во сонце, кое ги активира две жлези кои се позади нашите очи, а тие се хипофиза и физа. Тоа се командантки на цел жлезен систем. Само да им кажеме на гледачите да внимаваат, тоа се нарекува старгейзинг. Треба тоа може да се прави исклучиво кога е залез на сонце, значи многу ниско на хоризонтот, со подзамижано, со едно, па со второ око, значи нека ја проучат малку таа техника на старгейзинг, тоа е стара исконска техника кој вела дека старите магови ја користеле затоа што потоа таа светлина со месеци им треперела во нели кај тие жлезди во нивниот мозок и не само што само се излекувале, туку можеле и на други да им помагаат. Малце звучи мистично, вистината е тука некаде, повторно некои стари начини на кои сме обстанале излегуваат на виделина, но би им препорачал на граѓаните нека не истрчува да погледнат директно во сонце, затоа што може да го изгубат видот, тоа не е шега. Значи, внимателно со тие старгейзинг техники, инаку и јас сум ги нашол интересни. Дури ми се случува дека, дури и навечер, фокусирање, кој ќе се загледам во сијалица едно од 60-70 вати, знае да ми ја подигне концентрацијата многу-многу повисоко. А камоли природна сончева светлина. Така да ова е доста интересно. Повелете, продолжите. Во групата, на почеток на групата стои една порука. И во таа порука објаснувам што треба да се прави упатвам на текстови што треба да се читат. Исто така, во моите упатства, три страни на упатства, стои упатство за гледање во сонце. Значи се гледа само во првиот сат на излегување на сонце, од излегување, или еден сат пред заоѓање на сонце.
se gleda postepeno, znači ne sme da se gleda naglo, se gleda 10 sekundi danas, kao utre 20, zglemova po 10 sekundi i sve ode do 45 minuti, razlika ne se potpuno charge, znači ne se na polnom osjećava energija. Mislim da postoje tu pa se za detalje. Što se raditi tu? Znači, naše to telo ima možnost za samo lekuvanje. I dok ide me na sirova hrana, izlaga me na sonce, znači naši peci, što pravila naše te porano? Naše te porano stijele doma i koga izlagovala sonce, koga izlagovala nadbor i se vraćale doma koga sonce to zaođalo. Znači, cijel den bile nadbor i ne morali ni čekajte, da gledati. Nas deneska ne učat deka sonce to je opasno, deka može da predizvika rak na koža. Pa eve, vije ste vo Saudijska Arabija. Gi gledate i tamo luge to se oblekuvaat za da se zaštitat maksimalno od sonce to. Ovo je pitanje da se zaštitat, tuga je od religijski pričini. Međutim, sonce to ne je štetno i ne predizvikuje rak i to je dokaženo. Na Univerzitetu San Diego, Medicinski univerzitet San Diego, ima napravljena istraživanja na američkom mornarica, kada što ima dokaženo deka rak na koži se javlja kaj ljude koji žive u zatvoreni prostoriji. Isto tako deka rak na koži se javlja kaj ljude na delovi na telo koji ne su izloženi na sunce, tako imamo rase na koji retko se nađe rak na kožama race, međutim, da se neprekidno izloženi na sunce. I deka rak pred se na koža je predizvikan, znači to je informacija zaključena na drugim svijetu, deka rak na koža je predizvikan od pred se loša ishrana, ponataka od kontraceptivnih sredstva, pod broj 3 je hlor od voda što imamo i pod broj 4 je se solarijom. Znači, tije predset ishrana, zato što naše to telo i isto mačkanje. Oh, pardon. Znači, prvi je sa spisak se kremi za sončanje, znači, po izvestuvanja od toj nevizitet. Kremi za sončanje se broj 1 predzvikuvači na rak na koža. Tije imat kancerogene materije u sebe koji stojat na koža, sunce to ti zapreče i se zatnuva, porite na koža to isto tako i se dođe do degeneracija. No, nili, bideki, nemame mnogo vreme nije da ideme na plaža, imame godišen odmor za tije 15 dena, sakame da se sunčeme, ako ne stavime krema, evi, Американската армија ги заштитува своите војници уште од втората, првата светска војна со креми, бидејќи доаѓа до опекотени ако постојано е изложен човек на сонце. Никако, значи, креми никако. Кремите толку опасни да не ги препорачувам воопшто, посебно никакво за деца. Значи, она што препорачувам, дали сте видале вие лист на сонце да гори? Значи, лист на сонце не гори. Оно што не заштитува е хлорофил. Јас никога живе на арабски сонце, со сонце 11-12 часот, мислам, не советувам во тоа време, али јас можам да се сончам. Никогаш не се мачкам, не сум се мачкам, ни со улја, маслинови или некакви други креми, поготово не. Дури ли маслиново масло, она природно? Канцериново масло, така го користат. Меѓутоа, јас не советувам ништо, зошто? Затоа што всушност на сонце нашата кожа дише и се чисти. Сонцето има тоа својство, да кажем, да ја чисти, да се чисти на преку кожата. По активизација на порите, тогаш у ствари настанува проблем, значи настанува, како да кажем, се зголемува екстремна температура во кожата и доаѓа до вриење на тие токсини во кожата кои треба да излезат од кожата. Но сепак се создаваат опекотини, факт е дека луѓе изложени на сонце, на силно сонце, може да добијат опекотини после известно време. На силно сонце не треба да се сунчаме. А така, на сонце да не се сунчаме. Да. Много едноставно, готово, готово. Аншате, мадам, аншате. Тука немам поговор. На силно сонце и креми или не се сунчаме. Тоа е факт, тоа сите го препорачуваме. Зелено, значи што повеќе зелено, хлорофил, тоа е најдобра заштита. Кога немате некогаш зелено, можете и во прав, спирулина или нешто тако. Значи зелено е
најдобра заштита. Да се вратиме на вакцините. Спомнавме некои вакцини, спомнавте некои вакцини за кои сметате дека... Дали сметате дека сите вакцини кои се и кои постојат се штетни? Дали човек треба да ги одбегне сите вакцини, да размислува и за таква опција во, во животот? Апсолутно. Значи, кога зборувам за вакцини, совместува на сите вакцини, зашто има многу причини. Пред се, дали вакцините се безбедни? Значи, тоа го, не го завршивме, значи, истражување како се прават, зашто се прават така, значи, ако правите да треба. Дали вакцини се ефикасни? Значи, да, тука... нели, ние знаеме дека вакцината е од, како да кажам, не мртов, полумртов, истрошен вирус, кој нема да предизвика, ќе ни го дадат, нема да предизвика болест, но ќе го потикне нашиот имун систем да создаде антитела. И нам ова ни звучи логично. Не знам како вам ви звучи ова. Па, еве вака, тоа е интересно да се објасни и луѓето да разберат тоа. Тоа е, да кажем, една мала тајна која... Да, слушаме. Долго, долго. Пред се би сакала да кажам дека не е, значи, не постои никаква студија до сега направена која објаснува и докажува дека антитела предизвикуваат заштита, значи дека, односно да антитела се тие кои ја вршат имунизација. Збориме за имуниот систем, дека нели тој е тој кој ќе го добие податокот за тој вирус, ќе развие одбрана и не можеме да заболиме од тоа. Така знаеме. Така знаеме, меѓутоа тоа не е точно. Антитела, ова е радикално многу. Развивање на антитела значи само дека организмот дошол во контакт со некој антиген. Вие, например, можете да убриздате на сега во телото во алуминиум, например, или жива, и веднаш антителата се покачат. А не сме убриздале никакво вирус. Значи, антителата се покачат било кој токсин да бриздаме во тело. Тоа е број 1. Број 2. Значи, кога имаме... во експерименти направено глупци кои генетски немаат можност за стварање на антитела. Добро. Тие глупци се заразени со болести и излечени. Значи, сами себе се излечиле без антитела. Исто така, постојат луѓе кои генетски немаат можност за стварање на антитела, и луѓе исто така, тие добиат пневмонија или нешто било што и ќе оздрават. Наистина? Тоа е теорија на антитела и тоа не е докажано, значи никогаш не постои никакво истражување, тоа е само една, да кажам, теорија која уште ден денеска стои. Јас се запрашав што всушност се случува со тоа и што всушност имунитетот, прв пат кога тука ми дојде во посета еден пријател, кој имаше проблем, здравствен проблем, и сакаше да ме праша што да прави и дојде со, значи, заболен од варичела, значи, од овчински паници. Добро. Го праша дали е вакциниран, тој вика да. Али не само тоа, тој по втор пат ја имаше варичела. Тогаш се запрашав што сушно се случува тука. Како тоа човекот може вакциниран да заболи, и како тоа може два пати да заболи така? Потоа седнав и проучував, истражував дали, например, некои други заболувања, тие што кажуваме, детски заболувања, може да се јават повеќе пати во живот. И најдов. Дека тетанус, например, може да се јави повеќе пати. Да, вакцина на тетанус ни рекоа дека 15 години така држи и потоа мора... Значи, некој да добие тетанус, добија болеста тетанус и оздрави, тој повторно може да заболи од тетанус. Така. После 15 години. Не врзано за години. А добро,
Господјо Велко, беснило. Ако беснилото беше, ако допреш до вирус на беснило, нема шанса да го преживее тоа човек, ако не добие одредена вакцина во одреден период. И тие спасуваат живот, еве, например, конкретно. Малце се збунет во ова. Фасцинантно звучи ова што го кажам, се обидувам логиката да ја сватам на целава работа. Тука, значи, што се однесило до беснило, тоа е големо прашање и за тоа можеме исто да зборуваме некој друг пат. Меѓутоа, тоа е, како да кажам, беснило, не се работи за беснило, всушност, онака како ни е презентирано. Тука се работи за еден голем мит, по доктор Херберт Шелтон, кој е еден од најголеми и најпознати природни лекари во светот денеска, и по него беснело представува еден мит за кој можеме многу да зборуваме. Меѓутоа, исто така, најдов дека мали си паници може да се добија два пати во живот, три пати во живот. И сите други болести може да се добијат неколку пати, не всушност еднаш. Потоа отидов уште понатака да видам што всушност е имунитет тогаш, дали како тоа ние ги добиваме тие болести, зошто Господ ги створил тие болести, зошто мора некој да болува од болести, затоа што сметам дека болест не е нешто природно и дека не треба природно да постои. И тогаш најдов еден податок, 1942 година во Австралија, Natural Health Center, значи центар за природно здравје, да кажеме. Добро. Кој, да кажем, ги прими, ги усвои 85 деца од мајки кои не може да се грижат за нив. Деца од сиромашни породици и така натака. А тие деца ни ги храни онака како ја препорачувам исто, значи како Natural Health Doctors препорачува. Значи со претежно сирова храна, неживотинска, со вода, тие која нема хлор, нема флуор. Деца се одат боси надвор, се изложени на сонце, на чист вод, живеат нормален живот. Тие деца никогаш иделе нормално школу со други деца, кои јаделе таква храна, биле болни, тие деца никогаш не заболеле од детските болести. Значи, не заболеле никогаш од детските болести. Што значи? Дека тие детските болести всушност не се болести кои некој мора да ги прележи, тие болести ки се јават кога нашиот организам треба да направи едно чистење. Сега, тука доаѓаме до, јас исто да кажам, сум ги преболала тие болести, значи сите тие мали сипаници, заошки и се за тоа сум го преболала, и тие се болести кои се преболат за 5, 6, 7 дена, најмногу 10 дена, нема никаков проблем. Значи, таа после, тие, исто така, голема кашлица имам преболена, и јас не сум била вакцинирана, меѓутоа моја најдобра другарка била вакцинирана и заедно сме кашлале таа кашлица. Значи, вакцини не штитат, немаат никаква врска со заштита на заразни болести. Всушност не ги прочитавме, меѓутоа може и тоа, ако имаме време, да ги прочитаме исто каде се јавувале те болести после, односно епидемии после вакцинирањето. Тоа е интересно да се знае тој факт. Повелете, кажете. Да, питаме. Да, ве молам. Еве, значи, спомнавме за полио, за детската парализа, како се менувала диагноза и така натака. Еве, да спомнеме, например, за во Оман, 1988 и 89 година, 6 месеци после вакцинацијата, се јавува епидемија на детската парализа меѓу вакцинирана популација. 1934 година имаме во Англија 3112 починато од наводно од варичела, значи овчи сипаници. Меѓутоа,
После се открива дека сите тие починати биле вакцинирани против големи сифаници и починале од големи сифаници. Во мај 1871 година 97,5% вакцинирана луѓе помеѓу 2 и 50 години од големи сифаници. Следната година, 72-а, најголема епидемија на големи сифаници во Англија, во историја на Англија, 44.840 умрено. По Германија, Шкотска, Бомба и Калкута исто се случува. Во Италија, 1885 година, исто преко 98% вакцинирано, умрено 18, преко 18.000. Филипини исто така. Да кажеме исто дека има една студија 1952 година, доктор Морис Гринберг, директор епидемиолог на Бюро of Preventive Disease, Department of Health in New York, направи студија во која докажува дека вакцината против детската парализа предизвикала епидемии во светот. Во Јапан, големи сифаници, задолжително вакцинација 72-а, веднаш умира 29.900 и нешто луѓе. Голема кашлица 1970 година, 200.000 заболено во Англија. Најголема студија на туберкулоза направена е 1970 година, и когаш направена, некој 260.000 индијанци вакцинирани со ТБЦ, односно со БСЖ, и туберкулозата се јавила кај вакцинирани луѓе. Значи, тоа е најголема студија, официјална студија. Господјо Велков, ја морам да ве прекинам затоа што врие од гледачите со нивни прашања кои се поврзани со ова. Статистиките мислам дека доволно говорат за сами за себе и на некој начин медиумски, бидејќи ова е можеби најгледаната и најпопуларна емисија каде вие се имате појавено, па и реакциите беа се својствени. Фрливте една па можам слободно да кажам една бомба, една димна бомба, каде што кренавте прилично голема прашина со овие некои ставови. Сигурно ќе има реакции од Министерство за здравство и така натаму, каде што нели, ќе има сигурно и парирање на овие ваши ставови, но јас сум отворен секогаш да се чујат секогаш сите страни. Бидете љубезни сега, можеме ли некако да го сведеме сега муабетов повторно на вакцините, нивната штетност особено кога во прашање аутизмот, затоа што се повеќе и повеќе родители се сомневаат дека некои вакцини создаваат аутизам. Она што им го кажав на гледачите, а го прочитав во Весник, значи ја не сум некој теоретичар, заговорник или не знам следбеник на нешто, но во Весник имаше, им го прочитав тоа, дека единственото дете од амишката заедница во Соединетите Американски држави заболе од аутизам од единствените родители кои паднаа на пропагандата и се загрижија за собственото дете и дозволија да се вакцинира. Тоа е единственото амишко дете. Иначе амишите се луѓе кои користат органска храна, кои сами ја произведуваат, нема вакцина кај нив, нема електрични апарати и така натаму и се живее максимално природно. Се јаде од земја, се јаде свој одгледани животни, млеко, млечни производи, месо и растителни работи и се едни од најздравите луѓе на планета, дефинитивно. За аутизмот. За аутизмот. Всушност, сите, така, за да разбереме што се работи кај, не само кај аутизмот, и сите други болести, треба најпред се да разбереме што всушност е болеста. Значи, болеста, вака да се мислиме, значи, ние можеме да ли... Нашето тело има четири органа за елиминација. Имаме преку бубрези, преку дебело трево, преку кожата, и преку дишени патишта, така. Така, значи,
За, значи ни за прочистување, так. А за прочистување, так. И сега, доколку ние ставаме, например, 100 единици на токсини, односно вака, 100 единици на токсини можеме да сприме мистије органи на регенерација, органи на, на чистење. Добро. Меѓутоа, ние ставаме секогаш, например, 120 единици, 130 единици, значи, на токсин. И 20-30 единици нашето тело не може да ги изврли и тие ќе се таложат во наше, нашето тело. А кога ќе се наталожат тие одредена количина на, на токсини во нашето тело, тогаш дојде до активација на безбедоносни механизми во нашето тело, кои се вклучуваат што нивото на токсини стане критично. Значи, ќе достигне една критична граница, и телото веднаш реагира. Со што реагира? Реагира со температура, значи температура не е нешто некакво зло или некаква, не знам, нешто нешто страшно. Температура е еден повисока природен процес на на одбрана. Да, затоа само што... да им кажам и на гледачите, а често им кажувам дека финците исто заболуваат од грип, од разни болести и прво што прават, влегуваат во сауна. Значи се затоплуваат на преку 100 степени, вештачки си предизвикуваат висока температура и со тоа го прочистуваат телото, ги уништуваат разни вируси и така натаму, бидејќи организмот знае да ги издржи тие температури. Да, организмот всушност се дига температурата заради исто горуваат тие токсини, али и зголемува, значи за еден степен на температура, зголемена температура се бројот на леукоците, бели крвни зрнци се зголемува дупло. Значи, ние спуштање на температура всушност си правиме проблем. Значи температурата не се спушта, температурата е нешто што е многу важно. Втора работа, што ќе направи организмот кога ќе се зголеми количество на, на токсини во тело? Втора работа, значи првиот ќе се температурата, второ, кога имаме температура, имаме апетит. Значи, веднаш кога температура ќе се покачи, дигестивниот систем се затвара. Значи, тука више не работи ништо. Се што ќе се изеде, трули. Значи, зашто сме, затоа сме во главно многу поздрави преку лето кога е повисока температурата. Па добро, да, по лето јадеме и друга храна и потреба храна, бојко се движиме и така, поише сонце има и така, има многу причини. Значи, кога ќе се кога имаме температура, се пие вода, значи ништо не се јаде. А ние што правиме? Кога некој е болен, ние стално викаме јади, треба ова, она, не. Значи, кога е температура, кога имаме температура, телото не вари храна. Сета енергија оди таму каде што е потребна. Така да, исто така знаеме дека нити луѓе, нити живот никога се боли, не јадат. Значи, тоа е природен процес. Се пие вода, и тоа е исклучиво вода без флуор, без хлор, чиста вода, тоа е многу важно. Не се пие дури ни сок. Значи, сок исто така има да... Шекерите закиселуваат организам, а киселите средини се погодни за развој на вируси. Сакам да кажам, ниту свежи сокови не се пијат во кога имаме температура, тоа е дан, ден, два, прај. Да. Да идеме ова за аутизмот, ве молам, да се вратиме, затоа што веќе е 11.30, да го, да? Okay, да офатиме значи, се за тоа. Значи, вториот е апетитот, значи се намалува. Третата работа што е? Проливи. Начина, затоа што организмот све има да исфрли, се што му ставиме што не може да ствари, тој исфрла, значи и се чисти на тој начин. И на крајот што имаме на кожа, имаме сипаници. Значи тоа може да бидат неурчиња, може да бидат сипаници, може да бидат разно разни облици на отрови кои излегуваат на тело и тоа се тие детски болести. Значи и ние со такво што со пуштање на едно дете да сие има таа акутна, како да кажем, чистење, затоа што тоа не е болест, тоа е начин на чистење на тело. Така да знаеме дека децата после прилежани детски болести може нагло да пораснат.
или нагло постануваат креативни, нагло се подобрува здравје. Зошто? Затоа што ги спрено тие токсини. Доколку ќе го собреме тоа со лекарства, со разни работи, антиинфламаторни лекови и така натака, ние всушност ги изголемуваме количество на тие отрови во организмот, кога имаме премногу отрови и имаме хронични заболевања. Значи, тогаш имаме хронични, кога премногу ќе имаме, значи не постои повеќе можност да се елиминира, тогаш имаме и такви тешки болести, како што е рак и така. И сега, што се однесува до аутизмот, има една работа кај вакцините. Вакцините имаат во себе, значи, само да кажеме што е состав на вакцини, ако има време. Значи, вакцини имаат 63 разни токсични материи, меѓутоа да ги спомнеме, например, живата, која не смее ни да се пипне, не смее да се голтне, не смее да се, значи, нешто што не смее ни да се пипне, ни да се голтне, ставаме, бризгуваме директно во тело, директно во крвта. И знаеме, која на тоа видео може да видиме, значи, како всушност, што всушност жива прави во нервното ткиво. Што се случува со нервната клетка, кога живата ќе влезе во мозокот? Значи, ова тоа што го зборите, ја во моментов го илустрирам, нервна клетка, која ќе биде изложена на жива. Добро, значи, овие токсини, што? Мора да заклучиме, имам втор блок на реклами и од вас ќе зависи дали ќе има јавување со гледачите. Ја 2 часа ви давам со овоа. Така, еве, гледаме во овој момент што се случува со нервните клетки кои беа само изложени на жива. Господјо Велков, ја ви дадов максимален простор. Знам дека сме обширни и ви реков слободно да бидете, но дали ќе имаме одговор за гледачите, тоа од вас ќе зависи. Значи, доаѓаме на некој начин дека составот на живата, што прави? Живата го пржи мозокот. Значи, живата, кога што гледате на таа снимка, го пржи, ја пржи, ја уништува нервната клетка. И се, значи, имаме дегенерација на нервното ткиво. Тоа е една работа. Друга работа се тие, значи, сите тие отрови не делуваат само на мозокот, ние имаме еден сплет на нервно ткиво во цревата, односно во стомакот, и се нарекува секундарниот мозок. Тука, всушност, во стомакот се наоѓа нашиот имунни систем, кој со вакцините се уништува. Значи, интересна една работа да се спомне дека Ендрю Вейкфилд, тоа е еден доктор кој направи истражување во Лондон и на тоа аутистични деца и докажа дека всушност во цревата, во слезокожа на цревата, нашла вируси на малиси паници. Знаеме дека таа вакцина се вика, значи, скратено MMR и, значи, против малиси паници, заушки, и се дава отприлика некаде околу прва година. Навршена прва година. Што се случува со цревата? Во црева, после дадена вакцина, нагло снемува добри бактерии, кои всушност го чинат голем дел од нашиот имун систем. И се населуваат тие патогени, токсични, тие опасни, да кажем, резистентни бактерии и билички паразити, кои всушност прават колонии во цревата и се случува еден синдром кој на англиски се вика leaky gut, односно да кажеме пропустливи црева, кои на некој начин трулат, ги пропуштаат сите токсини кои идат директно во крвта. И истражување кое е направено со доктор Ендрю Вейкфилд покажува дека децата, аутистични деца, на кои и насредиле столица, значи обично се знае дека аутистични деца имаат нередовна столица, и насредиле столица да имаат 2-3 пати дневно, и им дале големо количество на пробиотици, значи добри бактерии, деца прозбореле после 2 недели. Значи, првата работа што ја советувам кај аутизмот е да се почне со пробиотици, значи со риджувелак. Тоа е една течност која се прави од пшеница,
I ne znam ako imam vreme, može da ja kažem, a može i da se najde u grupata ili na internet, da se otkuca Rejuvelak i recept da se najde. Se pravi od pšenica, se klije pšenica, se pravat, kako se vikate, rti. Рколци, добро. Господјо Вилков, ја морам од режијата ми барат, мораме да идеме со вториот блок на реклами, 20 до 12 и после ќе ни останат уште многу малку минути. Им се извинувам на гледачите што сме обсирни и неке можеме, не знам дали ќе имаме воопшто време да одговараме на нивните прашања, ги има на вистина многу. Одиме со реклами, веднаш потоа се враќаме назад. Господја Велков, повторно во студиото, продолжуваме со разговорот. Кажавте многу работи, но има многу прашања. Сега, сакате вие со на некој начин објаснивте генезата на заболувањата поврзани особено во врска со аутизмот. И некако ми е логиката ми се поврзува и ви давам за право затоа што објаснувањата од стручните медицински лица е многу бледо и самите признаваат дека не ја знаат целата методологија и структура како се развива и од каде доаѓа болеста. Но сега клучните неколку прашања кои гледачите ги поставија па да ви ги сумирам. Што со нас кои веќе сме вакцинирани? Што со децата кои веќе се заболени од аутизм? Бидејќи многу ми е логично, вие зборите за системот нарушен за исхрана и слично, а меѓу првите совети кои ги даваат дури стручни медицински лица, велат здрава исхрана, детоксификација, што на некој начин го потврдува се ова што вие го говорите. Да, мислам да се осврнам на аутизмот, дека дали е или не е, доволно кажува што Италијански суд пред неколку месеци донесе пресуда во корист на Австрија, која е после примена вакцина на ММР, го доби аутизмот. И сега, значи, детето доби одштета 220.000 долари и 100 други случаи се сега на суд. Значи, тоа сега се докажува и веќе докажено, нема тука воопшто прашање. Значи, како да се справиме со детските болести, со вакцинирани и со... Значи, што всушност треба да обрнеме внимание? Значи, кажавме дека всушност болести и аутизмот е интоксикација на организмот. Значи, интоксикација со токсини кои едни од најпотентни токсини воопшто на планетава, ние всушност се одбегуваме во нашите деца и нормално е да има реакции. Значи, организмот мора да се детоксифицира, значи да се активираат тие органи на елиминација, органи на чистење. Пред се мора да се активира дебелото црево. Значи, пробиотици се основна работа, значи добри бактерии се основна работа. Што е тоа пробиотик? Кај можам да го купам? Во аптека, на пазар? Има разни, тоа се добри бактерии кои се наоѓаат по ферментисана храна. Значи, ферментирана храна, јас тоа не го подразбирам од индустријска, например, јогурт од продавница, тоа не е ферментирана храна, затоа што во тоа веќе постојат антибиотици. Кога стварно би тоа била, значи со добри бактерии и храна, тогаш за 24 часа би експлодирал тој тетрапод. Значи, тука, значи, не зборуваме за индустријска. Затоа го спомнувам Реджувелак, накратко ти кажем како се спрема. Се рти пшеница, 8 часа се става во вода и се пушти мали рковци, потоа се става во таквена тегла голема, се става на дно една чаша, 3 чаши вода, чиста вода, прочистена, и се пушта 24 часа да отстои. После 24 часа ќе стане бела, прозирно бела вода, со мелучиња на врв и пријатна е. Може да се стави во фрижидер, да се чува во шишелица. Таа пшеница, значи колку се истори таа вода, уште 48 часа може да стои и се пие. Тој Реджувелак има толку многу ензими и толку многу бактерии добри, да ја обновува цревната флора. Значи, првата задача е да се обнови цревната флора и детето мора да има 2-3 столици дневно минимум.
Obično deca na autizam imaju mnogo problem sa stolica, ne odati svekoj den i to je golem problem. Znači, treba imat, da se... Znači, kako ve shvatim, oni imaju obstipacija, a potrebno je malce počesto zaradi pročistuvanja. Tako, da se razraboti sistem od crevata za počesto isvrljanje na, na izmet i toksini. Međutim, crevata na deca sa autizam, autizmat ne su sve propustili, znači ne se normalni creva, znači sve na neki način naštete na sluzu koža. Tako da svi te otrovi bleguvat zbog krv, ne je tako pa je normalan čovjek. Znači im preporačuvate detoksifikacije, im preporačuvate ova voda od nikulci, od pčenica, tako? Da, onaka sa preporačujem da se isvori gluten, podestveno, znači sve što sadrži gluten i kazein. Gluten ga sadrže pšenica i sitet je osven hilda, kinoa i prosto, znači ti je žitarici nego sadrže, sitet drugi sadrže. Znači gluten mora da se isprni, to je isto tako kazeinok, znači koji se nalazi u mleko, znači sve, sve što sadrži mleko, ne smije da se jade. 80% od hrane treba da bude sirova, znači neobrabotena, sveži sokovi, salati, u blender može da se priprema razni rabotu, to može da se najde receptivo na Facebooku. Ne, ne sole na hrane, znači sol nikako od prodavnici, dokoliko mora nekako sol, to još mora da bude himalajska sol, međutim je podobro je da uopšte neće biti na sol. Svaki den dete treba da bude na dvor, znači na sunce, energija dolazi od sunce, i od vodu, znači čist vodnog i sunce se prva rabota, znači vitalna energija, životna sila dođe od sunce i od čist vodu. Da li ovo isto se preporačuje za site onije što primile vakcine? Da, za site, međutim za autistične deca ovo mora da bude imperativ. Znači za ostanati deca nije postepeno može da zgolemuvanje i tako nataka, može da telo to se iščisti. Međutim, deneska, zato što nemamo organska hrana, živeme, kako živeme, loš način na život, to je tako da nije, site nemamo dobri bakterije u stomaku. To je naš odrobni sistem. Site treba da imamo fermentirana hrana. Gospodin Velkov, da vi postavljam prašanje, sakate da produžite sa predavanje, kako ke kažete tako? На ваше да биде, да не ми се лутат гледачите, оти имам прашање, не можам да стигнам да ви ги поставам. Дистилирана вода, дистилирана вода, дистилирана вода ги вади тешките метали од телото и дистилирана вода, всушност е дождовница, всушност сите во зеленчук, овошје, се е тоа дистилирана вода, не ги вади добрите минерали. Исто така, советувам децата да бидат многу често со родители, да им се пружа многу љубов, i pažnja i tije deca sve to očustvuvat, znači tije se samo ne može da reagirat. Da, može su prašanja. Vaka, prašanjata. Доколку прележиш сезонски грип, тоа значи дека си имунизиран и повеќе никогаш нема да се заразиш од тој грип. Но грипот мутирал, нашето тело не ја познава новата комбинација на ДНК на грип и повторно може да заболиме. Вакцината е заштита. Како може да се генерира вакцина која го предвидува не новиот тип на грип? Значи да не го прележиме новиот мутиран тип на грип. Оти природно мутираат вирусите и тие сами. Што тогаш? Што тука? Гледайте, значи, јас пак го кажувам та, за да го разбереме сето ова, пак мора да се датиме на почеток. Значи, Луи Пастер кажал дека болестите се предизвикани со микроби. Меѓутоа, тој кога починувал, значи, неколку часа пред да почине, тој кажал јас сега јавувам дека подлога е се, а микроби се ништо. Значи, ниједен микроб, зошто јас, например, можам да седам, зошто доктор Херберт Шелтон, значи најпознат доктор во ова област, он, кога била вариола, значи големи типаници, спијал во истиот кревет со брат кој бил заболен во големи типаници, доктор Роберт Шелтон, не заболен. Како тоа? Па така, затоа што ние не можеме да заболиме од нешто ако нашето тело е алкално, значи ако нашето тело е чисто.
Ако нашите елиминационни организми, механизми работат, значи бактерија или било кој друг микроб, ќе се развие само доколку има таа подлога. Доколку е чист организмот, не може да се разболи. Значи, доколку е организмот нечист, тогаш повторно ќе има од било која, значи нема врска како грип дошел, доколку човек е здрав, не мора да заболи. Скоро имаше дете што не е вакцинирано и на сирова храна е никогаш не заболело од никоја ни една детска болест. Значи, болести се само интоксикација на организмот. Односно, ние сме биле болни пре тоа, а организм, кога сме болни, кога имаме некои симптоми, тоа всушност, ние се чистиме, тоа не е болно. Тоа ќе мора да го отвориме телефонот барем за неколку пар јавувања. Биди љубезен, дај го телефонот за сосема неколку јавувања. Анита Божиновска вели многу добра тема вечерва, браво за изборот да се даде збор на оваа господја. Не знам колку сте запознаени, но децата на познати политичари, бизнисмени не ги примаат вакцините што ги примаат децата на обичните смртници. Тие доаѓаат на клиника и ја примаат ДТПР прочистена. Таа вакцина како таква прочистена ја има само на клиника, а останатите други вакцини се ги набавуваат од други земји или тоа го прави лично некој таму и ги примаат на клиника лично од некој лекар или директорката се она обвинува директно личност. Јас се оградувам тука бидејќи таа личност овде била тука, не знам колку е тоа вистина, ќе мора да се ваша одговорност на изјавење. Се прашувам зошто децата на некои луѓе да бидат привилегирани во однос на останатите. Постои ли нешто такво или е сосема вие велите никакви вакцини, а овде се зборат за некакви ДТПР прочистени и слично? Точно, деца, за некои деца не примаат, јас лично имам слушнато еден човек дека како влегува, каде влегува, како не влегува на главниот влез и каде всушност влегува за вакцини, тие вакцини не ги примаат. Но, меѓутоа, не постои една вакцина која не е добра. Значи, нешто што содржи, што содржи тешки метали, што содржи формалин. Значи, формалин е една течност, формалдехид е една течност во која се чуваат лешеви. И во таа течност... Да, не дозволува распаѓање. Да, меѓутоа, тоа е толку еден силен отров и го разбира ткивото, значи, прави рак. Еве сега едно девојче, денес имаме дискусија на Фейсбук, девојче 16 години, оперирано од рак на матка, извадена матка. А зошто? Затоа што ја примила ХПВ вакцината. ХПВ значи... вакцината ја примила, а заболела од рак на матка на 16 години. Кај вас на Фейсбук групата. Одиме со гледач кој е на линија. Добро вечер. Се надевам дека ќе го чуете, господи Велков. Ако не, ја ќе ви помогна. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, на брзина ве молам, поставете прашање, немаме многу време. Родител сум на аутистично дете. Родител на аутистично дете? Комуницирам со докторката на Фейсбук. Ми сако само на прашање остане да објаснувам за детоксикацијата. Читав со скоро време дека најдобро да се изведе со, знае докторка, со алфа липоидна киселина. Ако сака малку неколку збора за тој процес. Добро. И начинот на дозирање како алфа, треба да... Алфа липоидна киселина, така рековте? Да. Добро, благодарам за јавувањето. Што е тоа? Дали е добро? Да, добро е. Значи, алфа-липоична киселина, тоа е еден специјален облик на витамин С. Во една ситна состојба која може директно да влезе во клетка и се однесува како, како чистач. Значи, добро, чисти како калатор. Можеме да ја примиме таа? Таа може да се земе и во капсули. Како се нарекува? Дали имате представа како да ја бараме? Липоична киселина. Повторете? Алфа-липоична киселина. И тоа како такво се продава? Да, добро. Ја не знам дали го Скопје, знам во Белград имаше попрва патка, да кажа. Така. Добро вечер за следниот гледач. Повелете во програма сте. Добро вечер. Повелете, господине. Вака имам едно прашање до... Да, повелете. Немаме време само. Се вклучив многу касно во емисија, поради своите обврски. Ве молам, немаме време, при крај сме. Прашањето. Ми се јавува некое црвенило на кожата кога сум изложен на сонце. После два дена ништо не се случува со моето
Господине, кожа... ама вие доцна се вклучите, не немате представа за што збориме ние овде вечерва. Да, то, ја сега ви благодарам за јавувањето, се извинувам. Оставете им простор. Ја ве поканувам да ја проследите репризата, малку е поинаква темата. Темата се вакцини. Вакцини, последиците за вакцини и за аутизам. Оставете им простор на оние што сериозно им треба, немаме уште многу време. Добро вечер за следниот гледач. Здраво. Здраво, повелете. Сакам да прашам, дали треба воопшто да се прекинат, значи, вакцините што се во училиште, кој ќе се роди бебето, дали за да биде поздраво треба, значи, воопшто не прима вакцини? Ви благодарам за јавувањето. Значи, слушајќи ве вас, заклучокот на родителот е дека воопшто не требаме да примиме вакцини. Со оглед на законските норми, какви се и што се, ова е прилично едно радикален став кој вие го изнесувате. Не сте вие единствени, но вие сте едни од редките храбри кои јавно имате храброст тоа да го кажете. Какви можат да бидат генерално последиците? Не ли сметате дека сепак тие вакцини не направиле нешто добро? Вие упорно и сте цврсто на ставот дека вакцините, ако ги отргнеме, ние ќе имаме по-здраво општество. Да, тоа го тврдам и сега немаме време, меѓутоа, ако ви прочитам, само спремите една долга листа на книги кои ги препорачувам, само наслови да ги слушнете и автори кои тоа го пишувале, тоа се врвни стручници, врвни педиатри, врвни хирурзи, неврохирурзи, врвни вирулози и така натака. Значи, лекари, медицинари, луѓе да. Со медицински факултет, стручњаци, специјалисти да. Кои тврдат дека вакцината не е добра. Да, дека сите вакцини се дека сите вакцини не се добри и дека всушност целата таа, како да кажам, теорија на имунизација всушност е погрешна. Значи, зошто ние упорно го тврдиме тоа кога знаеме дека човек кој нема можност да ги створи антитела, тој ќе оздрави од било која болест, ќе се разболи, ќе оздрави. Бидете љубезни, авторите и имињата на словите и авторите, може ли да ги објасните, да ги објавите на вашиот Facebook профил и на вашата група? Објавувам една група за вакцинација и таму само стоја тие книги, за че вијаме на англиските, али еве ќе поставам вечерва и некоја на преводи. Многу ви благодарам, ја ќе ги објавам кај мене на Facebook за да ги, нели, заинтересираните гледачи да можат да се информираат. И ви споменала за честите што слушаат, нека одидат на YouTube, нека откуцаат Нација вакцина и ќе добијат еден видео, значи еден документарец кој е сат и нешто трае, после тоа гледање многу работи ќе станат. Нација вакцина. Да, тоа е документарец кој многу кажува, покрај тоа има и многу други и ги објавуваме редовно во нашата група на Facebook. Меѓутоа, тој видео, да кажем, е нешто што... Добро. Еве го најдов, гледачите го можат да го проследат, ја ќе им го проследам. Идеме со уште две јавувања, последни за вечерва и да го затвориме, бидејќи времето ни истекува. Добро вечер, повелете во програма сте. Ај, ке имам едно прашање за повелете, поставете прашање. Сакам да поставам прашање. Мојот син прима вакцини против алергија. Тука во Промедика се нарачуваат, не знам, од Швајцарија. Дали се тие вакцини исто така не чинат како што дали, докторката? Дали се ви ги нарекуваат вакцини тие што ги прима? Да, вакцини против вакцини алергија. За алергија. Дали му е подобро на вашето дете? Па, генерално не гледам, мислам дека мал процент дека е подобро. Благодарам за јавувањето, многу интересно. Не сум ни знаел со оваа гледачка сега што ни кажа дека некој може да прима вакцини за алергија. Да, може. Чите, јас не сум за тоа е играње со антитела и воопшто не сум ни за такви вакцини. Она што знам
сигурност, затоа може да на мојот профил на Facebook може да се прочитаат многу сведочења на луѓе. Јас ги објавувам тие писма за да луѓе може да ги прочитат. На жена која се излекувала од рак на дојка со сонце, сирова храна, без никаква терапија, без хемотерапија, без операција. И тоа релативно кратко. И последно треба. Така, сите алергии се лекуваат на тој начин што ние ќе престанеме да внесуваме токсична храна, индустријска храна, токсична вода. Значи, органска, прочистена храна, свежа храна, зелена храна, хлорофил и така натаму, што го објаснувате на почетокот на емисијата. И последното јавување за вечерва. Добро вечер. Здраво. Здраво, повелете. Здраво, Јанко. Конечно добивам голем поздрав до докторката. Ја следам и јас на Фейсбук. Сакам да прашам, кирка ми има 14 месеци, треба да прими сега вакцината за рубеола, таа што е во 14 месец. Значи, и вашата кирка има 14 месеци и сега и доаѓа време да прими вакцина за рубеола. Да, и за сипаници, таа што е и за сипаници. Добро? Да, МПР. ДТПР, како се вика? МПР, мислам, да. МПР, не знам. Да, имам друго прашање. Не сме да јаде цитрусни овошја, брокула, карфиол и така натака. Ради екземата. Највише ме интересира ова за вакцинирањето, што ќе ми каже докторката. Што да ти каже за вакцинирањето? Па, дали има некаков ризик од, например, да речам, аутизам или поврзано некаква со екземата? Така, дали ја следевте вие емисијава цела вечерва? Да. Да. Па, не ви одговори нешто во меѓувреме токму околу цело во ова? Па, мислам дека немаше за екзема. Мислам дека зборевме општо за сите. Многу ми е жал. Што, добро, ви благодарам за јавувањето. Многу ми е жал, еве, испаѓа дека 2 часа некој следел, ама некако да изгледа очигледно ќе треба да им се повторува на луѓето. Еве, се уште имаат недоумици и така натаму. Еве, за крај, господјо Велко. Да. Па не знам што и беше прашањето на жената за... Значи, незиното дете треба да прими, се има 14 месеци, треба да прими негова таа вакцина што ја редовна, дали имало ризик или не. Па мислам дека ние 2 часа за тоа избориме. Карно, меѓутоа, сепак морам да кажам се еднаш, че ние се обедуваме тука, не, ова не е лекување или дегнатизирање, ова е само еден вид на едукација. Така. Ние не препорачуваме овдека вие да направите тоа или тоа. Ние се обидовме низ разговор, а одлуката ќе биде ваша и само ваша. Ризик постои во животот за се и преминување улица, а камоли некој да ти боцне нешто во име на здравје или така натаму. Вие донесете си заклучок, така е да... Што сакам да кажам, значи јас не сум вакцинирана, сум преболала и мали сипаници, и заушки и така натака, и голема кашлица. И сум поздрава од многу вакцинирани луѓе. Што сакам да кажам, оно што е важно дека ние како една цивилизирана земја треба да имаме и закони како што и прилечи на цивилизирани земји. Значи сите европски земји имаат, скоро сите европски земји имаат незадолжително вакцинирање. И ние треба, значи, да се бориме сите заедно, да имаме право... Тоа избор како што го имаат и во европските земји. Кој сака да се вакцинира, нека се вакцинира, кој не, не. Зато има на Запад има кампањи, вакцинирајте се. Значи, они алудираат на тоа да не повикаат, но не е принудно како што е тоа кај нас. Дека и реклами, значи секоја втора реклама на телевизија е за некакви лекарства или за нешто, така, и секоја се обрадуваат, не било како брзо зборат. Да, за ризиците при земање на овој лек или евентуалните последици, консултирайте се со лекарот. Така, значи, нивно, значи, тука треба да зеден бизнес. Значи, што е функција на компанија? Да води бизнес и да... продаде. Тоа е битно, профит е битен, значи тоа е единствено за компанија битно. Господјо Велков, е тоа здравје и ние треба да се земеме одговорноста. Ви благодарам многу, очигледно дека ќе мора да дојдете овде во студио.
нема решение. Два часа поминам доста брзо. Очигледно останавте и вие недоискажени последниот получас. Јас извинувам што ве забрзував, но во интерес на времето ја немам таа можност. Многу ви благодарам и се надевам на брзо ќе се видиме. Ала што ме поканите. Почитувани гледачи, се надевам дека оваа емисија набрзо ќе биде ставена на YouTube на Јади Бурек Тројка каналот и ќе можете да ја проследите репризата. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.